Територијалната противпожарна единица од Кочани изминати од викенд интервенираше на голем полски пожар во атарот на селото Мојанци. Огнот се закануваше да ги зафати и објектите на пречистителната станица за отпадни води во непоседна близина. Во 4-часовното справување со огнената стихија се вклучија 6 пожарникари со 2 возила, како и поголем број волонтери од доброволното противпожарно друштво од Кочани. Дојавата за пожарот пристигнала во неделата околу пладне, а дури по 16 часот со над човечки напори, пожарникарите успеале да го спречат ширењето на огнот од оризовите површини кон пречистителната станица. Според информациите, во еден момент пламените јазици практично биле во кругот на станицата, а голема опасност представувало и тоа што таму се наоѓа резервуар со метан, што може да предизвика катастрофални последици. Во гаснењето на пожарот помогнал и дождот што почнал да паѓа во меѓувреме попладнето, истакна Владо Јефтимов, командир на одделение во Територијалната противпожарна единица во Кочани. Причина за неконтролираното ширење на огнот е палењето на страништа во нивите по завршувањето на жетвата на оризот. Поради тоа, противпожарната единица повторно ги повикаа земјоделците да прекинат со неодговорното однесување за да се спречат големи материјални штети, но и загрозување на безбедноста на луѓето. Локалната самоуправа на Зрновци ги почна подготовките и планирањата за општинскиот буџет за наредната година, а во што ќе ги вклучи и граѓаните. Од општината нагласуваат дека учеството на граѓаните во буџетскиот процес е најважен дел во креирањето на финансискиот документ на локалната заедница. Буџетот не представува само начин на трошење на финансии, туку е и план со кој се утврдуваат приоритетите на општината, а со тоа и приоритетите на сите граѓани на општина Зрновци. Жителите на општината кои сакаат да учествуваат во процесот на креирање на предлог буџетот за 2022 година, своите предлози и идеи за реализација на проекти треба да ги достават во просториите во локалната самоуправа. При тоа, крајниот датум за доставување на идеите и предлозите е до петок, 10 декември. Паралелно со ова, представници на општинската администрација ќе одржат неколку состаноци со местните заедници за поголемо јавно учество во процесот на креирање на буџетот на Општина Зрновци за наредната година. Во рамки на комуналното уредување на јавните површини што го спроведува локалната самоуправа на Кочани, на пешачката зона на булеварот Тодосија Паунов засадени се нови дравја. Со тоа целиот простор повторно е оплеменет со зеленило и ќе добие целосно нов изглед. Согласно Законот за урбано зеленило, засечење дрвја во градежна парцела во собственост на физички или правни лица потребно е предходно да се поднесе барање до општината. По излегување на терен од страна на одговорните лица се изготвува записник и се издава решение за отстранување на зеленило до барателот. Согласно издаденото решение за отстранување на зеленило, истиот е должен да направи и компензациско садење на дрвјата. Ваквиот правилник предонесува кон поздрава живот на средина почист град и подигање на свеста за посовестно однесување кон градското зеленило. За садените нови стебла се на местото на старите и дотрајани што предходно беа отстранети поради реконструирањето на тротуарот и дел од булеварот Тодосија Паунов. Членовите на граѓанското здружение Јосип Броз Тито повторно излегува низ градските улици со знамења на поранешната социјалистичка Југославија, фотографии на нејзиниот председател Тито и униформи од Југославенската народна армија. Со краток собир пред седиштето на Сдруженијето во градскиот пазар и со автомобилско дефиле го одбележаа 29 ноември, денот на формирањето на социјалистичка Југославија. При тоа нагласија дека овој датум има големо значење и за постоењето на денешната македонска држава. Ние како членови на Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани сакаме да се подсетиме на тој светол датум и како што рековме за прв пат Македонија признаена во состав на Југославија под уставното име. Сепак една мала критика до властите не само во Македонија туку во цела бивша Југославија без да го прашат народот, така речено овој датум го избриша за секојаш, но ние правите Југословени, никош нема да го забравиме овој датум и вечно ќе славиме.
Поради почитување на протоколите за здравствена заштита, кочанските титовисти годинава го откажаа традиционалното дружење, како и свеченоста со историски час, на која вообичаено правеа подсетување за важноста на денешниот ден. Надворешниот изглед на мултикултурниот центар во Кочани го наградува едно од стаклата како дел од фасадата, што целосно е искршено. Од она што може да се забележи на лице место, видливо е оти оштетувањето е предизвикано со физичка сила. Необично е зошто и како дошло до кршењето, со оглед што се работи за специфично стакло, слично на ветробранските стакла кај автомобилите, кои по удар се распрснуваат на безброј мали парчиња, но и понатаму остануваат како целина. Со оштетувањето е предизвикано нарушување на естетскиот изглед на објектот, но и загрозување на безбедноста на минувачите доколку стаклото падне на тротоарот. Од техничкиот прием по реконструкцијата на мултикултурниот центар не е помината ниту цела година, а несовесното однесување на поединци очигледно доаѓа до израз. За реновирањето на надворешноста и внатрешноста на објектот беа инвестирани над 315.000 евра, од кои поголем дел добиени од програмата на Европската Унија за прекогранична соработка со Бугарија во соработка со Центарот за развој на Источниот Плански регион. Во инвестицијата учествуваше и Општина Кочани со 65.000 евра од собствениот буџет. Мултикултурниот центар го очекува поставувањето на инсталацијата за грејење и ладење, пошто покрај поголемата и помалата сала ќе се добијат повеќе простори за младински и граѓански активизам. Оштетувањата на надворешноста на објектот не оди во прилог никому, туку само ја потврдува нашата обштествена неодговорност. Одличен успех постигнаа членовите на джудо клубот Гладиаторот Кочани на Државното првенство за деца и млади до 23 години, што викендов се одржа во Скопје, а во организација на джудо Федерацијата на Македонија. На првенството Кочанскиот клуб учествуваше со 5 надпреварувачи, при тоа еден освои златен, а друг сребрен медал. Првото место и златото во категоријата над 50 килограми му припадна на Габриел Станоев. Второто место и сребрен медал во категоријата до 42 килограми освои Петар Новков. Дамјан Крстов не успеа да дојде до третото место, иако имаше шанса, додека преостанатите двајца надпреварувачи, Надица Наунова и Станислав Грпов, останаа без пласман на првенството. Од стручниот штаб на Гладиатор рекоа дека се задоволни од настапот на џудистите и покрај лошиот распоред поради ждрепката. Исто така се најавува учество и на другите првенства, од кои со поголема среќа во ждребувањето, но и со континуирана работа на тренинзите, се очекува освојување нови медали. Викендов се одигра 12-тото коло во втората македонска фудбалска лига, во која второлигашите од Кочани и Виница постигнаа победи и забележаа искачување за по едно место погоре на табелата. Осогово гостуваше во Прилепското село Житоше на средба со последно пласираното братство и ги освои бодовите со резултат 4:2. Победата што жолтосините ја посакуваа им се оствари со ангажирана игра на теренот, а првиот поводок уште во првата минута го постигна Мицевски. Десетина минути подоцна домашните фудбалери го изедначија резултатот со што се отиде на пауза. Во вториот дел, Осогово ја најави победата со голот на Манов од пенал во 59-та минута, а потоа погодок постигна и Симевски во 71-та. Четвртиот гол за гостите од Кочани повторно го постигна Манов на десетина минути пред крајот на надпреварот. Сепак, домакините успеа да го ублажат високиот пораз во 90-та минута. Со трите освоени бода, Осогово во моментот има вкупно 17 и се искачи на петата позиција на табелата. Во следното коло повторно ќе игра во гости против аутсайдерот Локомотива од Градско. Во 12-тото коло Слога 1934 беше домакин токму на средбата со екипата на Локомотива и забележа лесна победа од 3:0. Домашниот фудбалер Митров го отвори резултатот во 40-тата минута со погодокот од пенал. Во вториот дел пак долго се играше без погодок, а водството на домашните беше зголемено со автоголот на Иванов по едно нафрлање од корнер.
Третиот погодок и потврдата на победата дојде во 87-та минута со голот на Крклински. Со новите три боде и поразот на победа во Македонска Каменица против Саса, Слога повторно го презеде лидерското место на табелата. Во следното коло, виничкиот второлигаш ќе има тешко гостување во Прилеп, токму против победа. Младите фудбалерки на женскиот фудбалски клуб Кочани, кои сезонова се надпреваруваат во втората македонска фудбалска лига, забележаа нова победа во рамки на четвртото коло во првенството. На домашен терен викендов, тие со резултат 5:0 го совладаа гостинскиот тим на Кул Здравје од Скопје. Головите на надпреварот против гостинките што се одигра на стадионот Никола Мантов ги постигнаа Ана Георгиева и Андреја Донева по 2, а во листата на стрелци се запише и Лаура Јанева со 1 погодок. Со добрата игра, нашиот женски фудбалски тим веќе 4 кола не знае за пораз, а нема примено ниту 1 гол, при што е забележена позитивна гол разлика од 26:0. Со ваквиот однос на силите во лигата, ЖФК Кочани засега заслужено е на врвот на табелата со амбиции повторно да се врати во прволигашкото друштво. Инаку, во првото коло тие не играа надпревар поради тоа што гостинскиот тим не допатува во Кочани. Во второто коло, трите бода беа освоени на гостувањето во Македонски Брод против екипата на Пораче, која беше совладана со 4:0. Во третото коло пак на стадионот во Кочани беше постигнат највисок резултат од 17:0 против Победа од Валандово. Во следното петто коло, нашата екипа ќе биде домакин на надпревар против Тиквешанка од Кавадарци.